Нова јавна дебата се случува помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ по завршувањето на локалните избори. Двете партии анализираа колку пратеници би им донеле во моментов според освоени гласови на 19 октомври. Ако парламентарните избори се утре, според Донтовиот модел, ВМРО-ДПМНЕ би имал над 60 пратеници и направи да биде на некои места низ државата, како и градот Скопје, трета, четврта, па дури и пета партија по бројот на добиени гласови. На овие избори ВМРО-ДПМНЕ освои 12.000 гласа, повеќе од 2021 година, додека СДС потона со минус 111.000 гласа. Ова е пораз кој најдобро ја отсликува недовербата на граѓаните во нивните промашени политики, неспособно владеење и неквалитетни кадри. Констатираат од ВМРО-ДПМНЕ. Очекувано на ова реагираа од СДСМ со друга, односно своја пресметка на изборните резултати, потенцирајќи дека анализата на реалните бројки е поинаква и дека владеачката партија се обидува да го сокрие падот на поддршката. ВМРО-ДПМНЕ не може да го сокрие падот, а бројките се јасни и немилосрдни кон нив. Прецизната математичка анализа покажува дека ВМРО-ДПМНЕ би имал 52 пратеници, а СДСМ најмалку 21. Очајните обиди за манипулација се резултат на шокот што го доживеа по загубата на над 140.000 гласа. Велат од СДСМ.